Македонија се откупува и обработува во предпријатија за обработка на тутун. Најголемото е во Прилеп, основано уште за време на турците во 1894 година. Во Народна република Македонија има 18 такви предпријатија, и тоа во Битола, Куманово, Скопје, Крушево, Струмица, Кавадарци, Тетово, Гевгелија, Радовиш, Штип, Кочани, Титов Велес, Делчево, Неготино, Македонски Брод, Охрид и Ресен. Со откупот на тутунот од производителите, ни оддалеку уште не е завршен неговиот пат до фабриката. За да може фабриката да го искористи за изработка на цигари, тој мора да се ферментира и манипулира, за да биде сировина што одговара на потребите за фабрикацијата и тутунската трговија. По откупот, тутунот доаѓа во магацин, каде што се расподелува по план. Секоја откупена бала се прегледува од стручни квалифицирани мајстори. Еве една влажна бала. Тутунот е измечен и слепен, а лисјето мемлосано, но мемлосаниот тутун е во помала количина. Тој треба да се разлистува и да се негува. Секоја бала по еднаш или два пати неделно се превртува од дирек на дирек. Тоа се вика алабура. Тоа се влажни бали ставени на хармоника за да се исушат. Залепениот тутун треба да се разлисти и просуши, а мемлосаните лисја се издвојуваат настрана. Балите со многу влажен тутун се растураат и се сложуваат во кругови заради просушување. Квалифицирани работници, така наречени мурверисти, внимателно го следат самоовлажувањето на тутунот, што е прв знак на ферментација. Тутунот два пати во седмицата внимателно се прегледува и се мурверисува, за да не се слепи и за да добие повеќе воздух. При убаво време прозорците се секогаш отворени. Сега треба влагата да се сочува во тутунот. Јажињата се затегнуваат, а балите се доближуваат една до друга. На овој начин се ферментира тутунот од вишите класи, особено тие што се за извоз. Тутунот од послаб квалитет, а особено зеленикавиот и оштетениот, е наменет за домашна преработка. Тој се ферментира во така наречени ферм заводи, кои се снабдени со специјални апарати за климатизација. Во овие комори тутунот се ферментира од 10 до 12 дена без опасност од мемлосување. Контрола на ферментацијата се врши во лабораторијата за определување на кислородниот показател. Во овие светли работилници ферментираниот тутун се зема на сортирање според предвидениот клуч, така што секоја бала од определена класа има еднаков состав на лисјето. Сортирањето се врши по пропишаниот стандард за манипулација на македонските тутуни во тонги. По овој стандард се мешаат заедно здраво и добро созреано, фино и миризливо лисје на овршокот, подовршокот и коваламата на брдскиот тутун од типот Прилеп и Јака, кој влегува во прва тонга. Во втората тонга влегува сето средно лисје, добро созреано, со жива боја и сјај, како и послабо миризливо, вршно и подовршно лисје на брдските тутуни од типот Јака и Прилеп. Во третата тонга, Чикинти, влегува воглавно само долното лисје со светла боја, здраво како и средното и горно лисје со послаба содржина и со сламчеста бледа боја од истите типови. Сето останато лисје во помала мера оштетено се сортира во одделна тонга наречена капа. Многу оштетеното лисје влегува во тонга наречена капа-капа. Во кошот на машината се фрла лисјето од количката со широки заграби за да се измеша што подобро, а исто така и да се исчисти од песок и земја. За таа цел служат специјални машини за мешање и обезпрашување на тутунот. Воздушната струја од ексхаусторот го впива правото тутунот, така што листото станува чист и паѓа во дрвени кошеви, од каде што се зема за пакување во тонгашките сандаци. Вештиот мајстор тонгаш го распоредува лисјето по сандакот за да се добијат рамномерни и изедначени слоеви на лисјата. Потоа балата се пресува под електрична преса. Балата е готова, пресувана и затоа се пристапува кон нејзиното врзување и маркирање.
Составот на балата од тонгата на секоја одделна класа и потекло се контролира од стручни лица. Освен тоа се земаат мустри и се врши испитување на пушачките особини на тутунот, така наречена дегустација. Во лабораторијата на Институтот за тутун се испитуваат и хемиските особини на тутунот по однос на водата и другите состојци. Балите се замотуваат во омотни платна и се маркираат. По средувањето и ферментацијата балите се сложени во банкет и се изложени на матурација, при што тутунот го подобрува својот вкус и арома. Така одлежаниот тутун се изнесува на продажба за извоз и за домашна фабрикација. Купувачите вршат стручни експертизи на тутунот и ги одбираат партиите за купување. Продадените партии на тутунот се експедираат според договорот. Во тутуновите фабрики македонскиот тутун тргнува на својот последен пат. Балите со тутун, предходно овлажени, се разлистуваат и се сортираат за поодделни врсти на цигарни мешавини. Разлистеното и сортирано лисје доаѓа сега во боксови, каде дополнително се овлажува и лежи 24 до 48 часови. Потоа тутунот оди во машината за сечење, чии ножеви треба почесто да се острат. Исечениот тутун, предходно кондициониран во лагерското одделение, се става во кошот од машината за правење на цигари. Готовите цигари се пакуваат рачно или машински во пакетчиња од 10 и 20 парчиња. Пакетчињата се ставаат во сандаци и одат по продавниците и најпосле во рацете на пушачот. Цигарата од македонскиот тутун има навистина одлични квалитети и го задоволува вкусот на пушачите. Таа е пријатна, фина, лесна, заситувачка, привлечна, миризлива и ароматична.